Виница во недела ќе биде домаќин на четирите најдобри екипи во ракомет во Пионерската машка лига. Ракометниот клуб Торо Спорт од Виница со остварени 11 победи и 337 голови се пласираше во четирите најдобри екипи во машка конкуренција до 16 години. Токму затоа завршниот турнир за шампион Ракометната федерација на Македонија го организира во Виница, во спортската сала Капетан Кирчо Димитриов. Многу сме задоволни од постигнатото. Секој ден сме на теренот и очекуваме победа во недела и затоа ве покануваме во салата Капетан Кирчо Димитриов да не поддржите. Струга. Натпреварите започнуваат во 11:30 часот. Ние како домаќин го отвараме турнирот и првиот натпревар го играме со РК Струга од 11:30. Вториот натпревар е од 13 часот помеѓу екипите на РК Јуниор и РК Велес. Полуфиналниот натпревар, односно натпреварот за трето место, ќе се игра во 17 часот, а големото финале е од 18:30 часот. Во рамките на овој Final Four во натпреварувачка сезона 2015-2016, кој започнува во 11 часот и 30 минути, учествуваат екипите на Торо Спорт Виница, ракометниот клуб Струга од Струга, екипата на Јуниор од Струга и екипата 2009 од Велес. Големото финале е од 18 часот и 30 минути, по што ќе следува прогласување на најдобрите. Овој настан е под целосно покровителство на Општина Виница и Средното општинско училиште Ванчо Прки.